Браки и сестри, благочестиви христијани, членови на нашата црква Свети Кирил и Методи, пријатели и сите вие кои што доаѓате овде во нашата црква и ги прославувате сите наши празници. Во текот на годината ние имаме повеќе празници, посветени на нашиот Господ Исус Христос, Господови празници. Имаме богородични празници, посветени на Мајка Богородица, светителски, и како таков еден од најголемите светителски празници е на светиот пророк Илија. Му благодариме за неговата порака што е дал во Светото Писмо, дека никој од нас не треба да се разочарува, напротив, тоа разочарување треба да ни послужи, за да постигнеме уште поголеми цели. Него го славиме на 2 август. Но заради тоа што сме овде во Америка, го славиме на денот, односно во неделата, која што е поблиску до денот. Се собираме сите, како што денеска се собравме, од сите краишта на Македонија, овде, во Чикаго, во Willowbrook, Илинойс, каде што имаме прекрасна црква и прекрасно имање. Тука го прославуваме празникот со мноштво на молитви, најпрво во црквата, потоа со игра, песна и взаемна забава и дружење во дворот на нашата црква и сала, каде што денеска имаме и базар, односно пазар, имаме јадење, имаме пијање и имаме секаков вид на забава како за возрастните, така и за децата. Оваа година очекуваме доста луѓе и не само очекуваме, еве и ги дочекавме. И сите вие кои што сте онлайн на нашата страна, на нашиот Facebook, нашите молитви заедно со вашите се сплотени. И нека овој Илинден, кој што го славиме и оваа година, во чиси спомен на двете востанија кои што се направени на двата Илиндени. Едниот во 1903, на 2 август, другиот на 2 август, 1943. Нека биде честит, нека биде вековит. И заедно со овој трет Илинден, кој што овде го правиме како еволуција и револуција, нека ни биде напомош, нека нашата црква, нашите парохијани, нашите близки, роднини, пријатели, познаници и сите они што доаѓаат од оваа црква, како што напоменав, за взаемна љубов, разбирање и нека заедничките наши молитви придат од нашите усти во Божите уши и овој Илинден нека ни го направат силен, свечен, убав, а во година, овој Исус Илинден, нека ни постави како пример да направиме уште поубав пример, каде што ќе видиме уште повеќе луѓе и уште повеличествено и поторжествено ќе го прославиме. Нека е напомош за многу години, честит Илинден. Добар ден, македонци на сите. Многу ни е драго што денеска сме овде заедно сите собрани. Се надам дека добро ќе се забавуваме. А јас сум Александра, заедно е со мене е Љупчо. Среќен празник, среќен Илинден. Благодарност голема до црквата за сето ова што го организираше. Благодарност до женската секција. И со така благодарност до сите што нели помогна за ова да се случи, до сите донатори, до сите што помага. И се надам дека ќе има многу, многу, многу вакви случувања, многу вакви собирања и сите да бидеме заедно. И ете и ние да бидеме дел од сите овие забави. И тоа сам, и тоа сам, ветро ми шепоти. Го моли се, го мачи се, муда ја да заплаче. И не му како мене. И тоа сам, и тоа сам, звезда ми кажува. Го следи се, што реков ме, му дај ја да полуди, и не му како мене. Да застане сред улица, и до небо да виде. Oh,
See you.